civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Разликите кои што се карактеристика на оваа наша земја, тие се тоа што ние ќе ги направиме. За жал, во сите овие години, многу почесто луѓето ги дефинираа како проклетство, отколку како богатство. Да, место да се фокусираме на тоа што добро може да ни донесат различностите и што можеме да научиме од нив. И што може да придобиеме како земја која што се стреми да стане дел од Европска Унија. Ние мислам дека на лош начин ги искористуваме различностите. За мене различностите, бидејќи како што некои од вас знаат, некои не знаат, јас сум растена во мултиетничко семејство, каде што дедо ми Јусуф беше турчин, баба ми Евлаинка, и кај мајка ми се вика Междет, и ја викаат Мери. Кај нас дома не се разговараше за тоа кој од каде доаѓа и каков јазик треба да се зборува и дали некој од нас е различен. Дедо ми со љубов зборуваше за Турција, баба ми со љубов зборуваше за власите, никој со никој не се караше. За жал, не научив турски, бидејќи дома кај нас сите зборуваа македонски, ги славевме сите празници, јадевме и пита во неготино тоа традиционално во недела со свинско. Баба ми правеше баклава за Байрам, и јајца фарбавме за Великден. Значи, за мене сето тоа беше многу нормално. Но во средината, каде што живеев јас, тоа беше многу уникатен случај на живење и на соживот, бидејќи се работеше за неготино, кој што е чисто етнички македонско градче. Јас сум благословена што можев да живеам во едно такво семејство и што до ден денес моите дома ме научија дека луѓето се делат само на добри и лоши луѓе, а дедо ми цело време ме учеше на тоа што го научил неговиот татко, дека крвта е секогаш поквалитетна кога се меша. Тука сакаше да каже дека колку повеќе се мешаат нациите, толку поквалитетни луѓе излегуваат. Иначе, мојот прадедо, во тоа време теолог, филозоф, оджа, имал три факултети, а сите негови деца биле женети и мажени со различна националност. Значи, дедо ми беше женет за Влаенка, неговиот брат за Србинка, другиот брат за Македонка, неговата сестра за Албанец, а другата сестра во Турција за Турчин. И кај нас беше тоа многу нормално и јас сум благодарна што ме научија на тие вредности. Никојаш не сум ги делила луѓето на тој начин. Се чувствував толку богата што можам една ваква приказна да раскажам како позитивен пример и како пример на тоа како се растат здрави генерации. Значи, со зборување лошо за другите, дека некој треба и може да е различен само заради тоа што припаѓа на различна националност, има различна боја на кожата, сака различни работи, јаде различна храна. Со тоа само создаваме омраза. И не знам како ете, ние на овие родители, на сите семејства во Македонија, кои што нивните деца ги воспитуваат на таков начин, да им објасниме дека злото раѓа зло. И дека само доброто раѓа добро. Дека ако ги воспитуваат на тој начин нивните деца, тие деца се потенцијални мразачи на се што е различно од нив. И не знам како да се направи, но тоа мора некако да се воведе во нашиот образовен систем. Во смисол не на тоа да им го наметнуваме дека мора да се сака, туку просто е мојот син учи во Јахја Кемал и тој учи заедно со во одделението со албанци, турци, англичани и тие никојаш не зборуваат за тоа дека некој е ваков или таков, си честитаат сите секому на секого празници. И, а тоа па делење во нашите државни школи дека албанци треба да учат само со албанци, македонци само со македонци, тоа мислам дека уште повеќе го истакнува и лошо влијае на тоа како децата во иднина се развиваат. И мислам дека е многу убав концептот на училиштето Јахја Кемал, како ги води, како ги воспитува децата, во тој смисол. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.